2016 бевме активни околу изборите, парламентарните избори. Направивме истражување. Податоците беа катастрофални, некаде околу 63% од гласачките места се физички непристапни. Ова иницијатива ја доставивме во Државна изборна комисија, но имаше и други препораки и наши забелешки кои баравме да се исправат, односно да се овозможи учество на листата со попреченост во изборниот процес. Дел од препораките ги поделиме за 3 месеци да бидат исполнети, дел од нив кои бараат законски измени за 1 година. Сега за сега, што имаме информација, е дека првата наша препорака веќе е исполнета. Односно, на страницата на Државна изборна комисија може да се провери пристапноста до гласачкото место. При проверка на податоците на гласачкиот список има копче кое треба да се стисне каде што пишува провери дали твоето гласачко место е пристапно и излегува прашалникот каде што комплетно е прикажана пристапноста од улиците, тротоарите, на дворешниот пристап, но и внатрешниот пристап. Тоа беше направено пред 2 недели проценката на наша иницијатива, каде што ДИК се согласи, во која учествува и представници на ОПСЕ. Одржавме неколку состаноци, инклузива беше координатор на невладиниот сектор во Република Македонија, во секоја комисија, каде што се вршеше проценка, имаше представник од невладина која ги застапува правата на лицата со попреченост. Оваа проценка е токму во прашалниците каде што секој гласач, без оглед дали има попреченост или нема, може да види неговото гласачко место дали е пристапно. Второто што го побараме, што за жал за локалните избори не може да биде исполнето, е веб страната на ДИК да биде пристапна и достапна за лица со попреченост. ДИК се обиде, но наидоа на проблеми и се надеваме дека после локалните избори заедно ке работиме за да ова институција биде достапна, каде што лицата може да ги видат и своите изборни права. Сега за сега форматите се во непристапна форма, ке мораме ние како здружение да им помагаме на лицата со оштетен вид во следните неколку месеци до локалните избори. Втората новина од страна на Државна изборна комисија е прифатената иницијатива на инклузива да се овозможи слепите лица да гласаат самостојно. Се подготвува формат на папка, каде што гласачкото ливче ќе се метнува, папката е набрајава азбука, но има и отвори од страна со бројки на кандидатите, каде што лице кое не го знае брајовото писмо може со допир да гласа за кого сака и самостојно да гласа, што е најважно нешто. До сега слепите лица воопшто не гласа. Друг гласаше наместо нив, затоа ова ни беше една од приоритетните препораки. Имаме препораки на кои работи ДИК во моментот, околу организирање на гласачкото место, околу адаптација на гласачката кутија за лице во количка, една од кутиите да биде пониско, стабилноста на параванот, за жал не може за локалните избори да се исправи, но понатаму остануваме во контакт и ке работиме заедно со Државната изборна комисија, со наблюдувачите и секако за локалните избори ќе имаме своји наблюдувачи заедно со цивил.